Време е тие луѓе кои што на годишно ниво од буџетот на Република Македонија ваделе по 5%, за кое што нема никакво објаснување каде се тие пари. Време е луѓето кои што купуваат мерцедеси од 600.000 евра. Луѓето кои што сакаат да им влезат на прилепските дуќанџи и да им ги рушат терасите со хилта. Време е тие кои што посакуваат пиштење и вриштење, тие да пиштат и да вриштат од собствениот народ за дрешетки, затоа што таквата судбина не може да ја избегаат. Постојано се фалат народот, народот, народот. Епа Маријан, Миле, Никола и останатите од дружината, еве ви народ, дојдете пред овој народ да им објасните зошто оваа држава оди се надолу и надолу.